Во трите гостиварски градинки до сега се примени 576, но до 15 септември оваа бројка ќе достигне 670 деца. Минатата година, во јавната установа Детска радост во Гостивар немаше доволни места за прием на деца, заради што се направи листа на чекање. Со отварањето на градинката Пчелка, овој проблем е надминат. Како секоја година, така и оваа година, нашата институција е спремна да ги прими децата кои што сакаат да престојуваат кај нас. Значи, во моментов, во нашата градинка примени се 576 деца во сите три објекти. Во работна единица Пролет сместени се 177 деца, работна единица Цветови 234 и во работна единица Пчелка во моментов 105 деца. Што значи дека оваа бројка не е конечна, заради тоа што за подобра адаптација на децата ние направивме во две групи да бидат примени. Едните ќе почнаа више од 1 септември, а другата група ќе почне од 15 септември за подобра адаптација на децата. До сега се соочувавме со поголеми проблеми околу примањето на децата, но оваа година тој проблем се надмина. Кај нас во македонските групи, значи, во моментов место листа на чекање има кај децата што се родени 2013, 2014, тука е бројот зголемен, но со тек на време и со напори од локалната самоуправа во соработка со Министерството за труд и социјална политика, се надеваме дека и објектот работна единица Пчелка ќе има проширување. Овие дечиња со огромна желба доаѓаат во градинката, велат дека тука се забавуваат и учат нови песнички и стихотворби. Како се викаш? Јована. Сретен. Бибе. Зошто сакаш да идеш во градинка? Пошто цртаме, пееме и играме. И излагаме надвор и играме со играчки и цртаме, спиеме, јадеме. Зашто многу ми е убаво. Што ти е најубаво? Да играм. Зашто ми е убаво. Учите ли нешто тука? Учиме. Што? Стихотворби, пееме. Знаеш ли некоја стихотворба? Знам. Кап, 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 капе вода, кап, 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 кап. Повозбудливиот ден, исполнет со детска игра и фантазија, следи ручекот и мирниот детски сон.